Бројот на патници во македонските возови во периодот од 1986 до 2018 година се намалил за 12 пати. Во 1986 година со воз патувале над 6,8 милиони патници. Лани оваа бројка паднала на само 540 илјади патници. Со исчезнувањето на патниците се намалува и бројот на патнички возови кои се обраќаат. Депото Лисиче на нашата железница е еден вид вечно почивалиште на македонските возови. Голем дел од нив се во дефект или не се во возна состојба и чекаат поправки. Дури и дел од новите кинески возови не се во функција. Железници на Република Северна Македонија, Транспорт, работи со загуби, кои од година во година се повеќе се трупаат. Во моментов долго достига 45 милиони евра, а во наредните две години ќе треба да се враќаат дополнителни 12 милиони евра. Најголем дел од планираните средства за патнички сообраќај за минатата година се всушност директна финансиска помош од владата. Но и таа помош не е доволна за покривање на трошоците за патничкиот железнички сообраќај. За подобрување на состојбите со патничкиот железнички сообраќај се препорачува владата да направи стратегија за развој и да одвои позначајна финансиска помош за железницата. Железницата да воведе флексибилни тарифи за билетите на место фиксна цена. Железницата да овозможи нови поволности за патниците, како превоз на велосипед во возот, а заедно со град Скопје и ЈСП Скопје да воведе комбинирана карта за воз и јавен градски превоз. Железницата во соработка со владата, градот Скопје, останатите општини и ТАФ заеднички да работат на воведување повеќе линии на кратки релации до меѓународниот аеродром Скопје и до Велес, Куманово и Тетово.